Народен правобранител, почитувани колешки и колеги пратеници, тие малкуте кои што сте денеска присутни. Тукму за една многу значајна тема, а тоа е извештајот на Народниот правобранител за 2021 година. Замислете, на самиот почеток морам да споделам со македонската јавност дека навистина загрижува кога за еден ваков значаен извештај кој што се однесува на почитување, односно непочитување на човековите права, нема доволен интерес за дебата. Замислете особено од оние кои што милуваат да говорат и да шкртаат, палат, да викаат, па дури да напаѓаат припадници на Министерството за внатрешни работи, така наречените борци за човекови права, денеска проучам и да скоро и да не се присутни во салата и да не земат збор да дискутираат за еден ваков извештај. Со право Македонија е оцената за демократија со големи недоследности. Имено во однос на извештајот, исто така морам да го демантирам председателот на собранието, кој што се обидуваше да најде оправдание зашто денеска дури сега стигнува извештајот на дневен ред. Јас овдека за македонската јавност морам да потсетам дека овој извештај предмет на работа и дискусија на Комисијата за политички систем, со која што впрочем преседава и раководи председателка која што доаѓа од парламентарното мнозинство и на која комисија имаат исто така мнозинство за работа и за одлучување. Дополнително дека нема интерес со страна на владата за еден ваков значаен документ е и отсутството на представници од извршната власт, како го велиме ние, има нова титула, министерот без работа, овој аматирот во фудбал, не најде денеска време да дојде тука да најде простор во неговата, замислете, набиена спортска агенда и да ги сослуша толку повеќе да учествува во дебатата за извештајот на Народниот правобранител. Имено извештајот кој што го имаме денеска е на линија со и извештаите кои што во изминатиот период произлегува во однос на евалуацијата на почитување на човековите права, односно непочитување на човековите права во Република Македонија. Па така да индексот на Freedom House многу лесно ќе видите дека Македонија повторно е оценета дека е делумно слободна земја во однос на почитување на политичките права, но и правата и слободите на граѓаните. Она што е интересно, бидејќи овдека веќе е пракса во собранието да започне работа за извештај, па истата седница да прекине и така во некој непознат временски период, кога ќе имаме представници од извршната власт, конечно да дојде повторно назад на разгледување извештајот. Тоа би било некоја среќна околност, така е со извештајот на Европската комисија. И бидејќи вчера некако на пола престана таа дебата, јас пред мене го имам извештајот на Европската комисија за Македонија за изминатата година и во делот на фундаментални права видете што вели. Препораките од претходната година беа само делумно спроведени, тие остануваат во важност. Последната година земјата особено треба да ги распредели неопходните финансиски и човечки ресурси, што ја возможуваат на Комисијата за збрчување и заштита од дискриминација да стане целосно функционална и да ја зголеми соработката со Канцеларијата на Народниот правобранител. Препораките кои што биле дадени пред 2 години се повторуваат и за оваа година. Зашто? Заради тоа што владата не покажува интерес за зајакнување на овие две клучни институции. Понатака, Македонија треба да ги спроведе препораките на меѓународните тела за наблюдување, особено во односот на правата на лицата во притвор, односно затвор, и драматичните услови во затворите, со најголема итност и да ги зајакне напорите за промоција на алтернативи на затворањето. И трета, да обезбеди соодветна поддршка и услуги во заедницата на ранливи категории деца, особено деца жртви на насилството, деца роми и деца со попреченост. Затоа велам дека извештајот на Народниот правобранител
истовремено е на линија со извештајот на Европската комисија. Имено, впрочем, извештајот на Народниот правобранител констатира дека институциите потврлаат во гарантирањето и до толку повеќе почитувањето на правата на граѓаните. Па така, интересни се примерите кои што се наведени во извештајот, каде што уште една се потврдува трулоста и нефункционалноста на системот. Нема да говорам само за изминатите 6 години, за целите 6 години, туку само за изминатата година. Ние имаме институции, замислете, каде што првенка на генерација, наместо да ја наградат, ја одбиле, ја казниле. Односно, имаме измени од 2021 каде што дури на 60 години скопјанец се стекнува со државјанство, каде што полицијата е неефикасна во откривање на сторителите на кражби. Семејства на кои што им изгореле бараките во Гостивар, а биле оставени без соодветно сместување. Потоа имаме потврлање во дигитализацијата на наставата, реформа која што вели предизвика незадоволство и реакции кај голем број родители, наставници, здружени. Верувајте дека овие случаи и со сигурност ќе бидат за жал повторени најверојатно и во идниот извештај, заради тоа што ние денес се уште имаме деца кои што се без учебници, комплетно потврлање во дигитализацијата. Да не говорам за примерите по кои што постапувал Народниот правобранител, а се однесуваат на лицата со попреченост, загрижува за земја, или пак кој што е повеќе за влада, која што се декларира за прогресивна, да има институции, бидејќи да подсетиме, институциите се менаџирани од лица назначени токму од оваа влада. И тука нема бегање од одговорност. Тие се обидуваат да избегаат 6 години од одговорност, меѓутоа еве само за една година видете каква комплетна некомпетентност и нестручност во однос на менаџирањето на институциите и во исполнувањето на основните функции на институциите, тоа е почитување на човековите права. Загрижува, но не е за нас изненадување, дека најголем дел приставки се во правосудството, во работните односи, во социјалната заштита, во потрошувачките права, во имотно-правните односи и така натака, фино тука се наброени. Сигурно во извештајот ќе се говори за жал, еве само денеска доколку ги отворите медиумите ќе видите два нови случаи на буквално газење на човековите права и немање на основни случаи, на основни услови за живење, би рекла. Тоа е семејството чином од Гостивар, кој што го прочитавме, кое што е семејство со посебни потреби, а оставено на немилост на институциите, или пак за жената која што за жал ги изгубила двете дојки, а претходно по грешка на здравствениот систем и бил констатиран канцер. Навистина загрижува состојбата во институциите под менаџерство и под палка на лица назначени токму од владата на Социјалдемократскиот сојуз и парламентарното мнозинство. Уште еднаш посакувам да имаме извештај каде што навистина ќе констатираме помалку прекршување на човековите права и слободи, но за жал не верувам силно дека институциите се менаџирани токму од ова парламентарно мнозинство, дека ние ќе имаме еден таков извештај. Верувам дека народот и граѓаните во првата следна прилика ќе го казнат ваквото работење. Ви благодарам. Има збор Бојан Стојановски.